Полициската станица од општа надлежност Куманово во 2025 година бележи зголемување во делот на ефикасноста при откривање на сторителите на кривичните дела, но и зголемување при вкупната реализација на кривичните дела во однос на претходната година. Во 2025 година на подрачјето на полициската станица од општа надлежност Куманово до ОЈО Куманово има поднесено вкупно 45 кривични пријави против малолетни лица, сторители на кривични дела. Најголем број од поднесоците се однесуваат на кривични дела од имотен криминал, тешки кражби и кражби, а потоа и кривични дела со елементи на насилство. Во извештајниот период за 2025 година со соодветен поднесок се реализирани вкупно 86 кривични дела од областа на семејно насилство извршени од страна на 90 сторители, од кои 80 се мажи. 19 од сторителите биле под дејство на алкохол, еден под дејство на наркотични дроги и 70 под психичко или друг вид на растројство. Во текот на 2025 година има вкупно 59 пријави од граѓани кои се каснати од куче скитник, за кои полицијата доставила известувања до Општина Куманово за преземање на понатамошни мерки и надлежности, како и пријави од граѓани пешаци кои биле повредени заради необележани дупки или шахти на патот. Ова се само дел од податоците вметнати во информацијата на преземени мерки и активности во текот на 2025 година на полициската станица од општа надлежност Куманово, што на седница на Советот на општината ја презентираше командирот Томислав Додевски. Забележано зголемување при вкупната реализација на кривичните дела во 2025 година. Вкупната реализација изнесува 81,3%, додека во 2024 година била 73,7%. Согласно процентот на реализација и ефикасност, констатираме дека зголемувањето на број на кривични дела се должи на откривачката функција на полицијата. Според структурата на кривични дела, најголем број се регистрирани во областа на класичниот криминалитет. Вкупно 887, со тоа 46,2% процентуална застапеност се од имотни деликти или 410 кривични дела, од кои кривични дела кражба 146, кривични дела тешка кражба 221 и останати кривични дела 43. Кривичните дела кои се гонат по приватна тужба. Во извештајниот период од подрачјето на полициска станица од општа надлежност Куманово регистрирани се 670 кривични дела, што споредено со 2024 година, кога беа регистрирани 807 дела, се бележи намалување од 17%. Според структурата на кривични дела, најголем број се оштетување на туѓи предмети 330, кражба 247, затајување 35, загрозување на сигурноста 29 и останати се 29. Во врска со јавниот ред и мир, сите досегашни пријавени настани, како што се физички напади, тепачки и други нарушувања од областа на ЈРМ, со кои се извршени во 2025 година, по истите е постапено, се реализираат континуирано со изготвување на соодветни поднесоци, записници за констатиран прекршок и барање за поведување прекршочна постапка. Па така ќе се продолжи во наредниот период и како приказ евидентирани следниве настани од областа на јавниот ред и мир. Нарушен јавен ред и мир со физички напади за 112, прошлата година се биле 138. Нарушен јавен ред со карање, викање, дрско и непристојно однесување се 95, прошлата година биле 108. Нарушен јавен ред со тепачка се 75 со 69 од лани. Лажно пријавување 51, омалажување на полициски службеник 26, нарушен ЈРМ со одавање на пијанство 17, питачење 16 и останато 53.